Во просториите на Мултикултурниот центар во Кочани денеска се одржа свеченост по повод Светскиот ден на крводарителството, кој го организира Црвен крст Кочани. Во официјалниот дел, односно на средбата со крводарителите, беа доделени дипломи на крводарители кои што имаат дарувано крв 5, 10, 25 и 50 пати, а посебна благодарница и подарок телевизор Општинската организација на Црвен крст Кочани му додели на Звонко Илиев, кој денеска пред нашата камера ја раскажа приказната од кога и како започнал да дарува од скапоцената течност која живот спасува. Мојата приказна е долга, бидејќи ја бев и возач у установата, мислам, у медицински центар. И ко почнав со работа и самата волја, мислам, што треба да се помага на народот, и почнав да дарувам и до ден денеска фактички нон-стоп сум. Па 85-та од 1.1. ме запослија на работа и како почнав на работа и стално си дарував. Па сега тоа останува на нив, они се млади и треба да се активират и тоа ништо не е страшно, помагач, тоа е хумана работа која што треба да се спази, мислам, да се онаде. Тоа е фактички помагат на народот, на болните, на тоа. Не ја оти сум бил на таа струка, мислам, ама накај и да не сум бил, ќе сум бил крводарител, мислам, ќе сум дарувал. Ако може, продолжувам. Барем уште еден пат, 101 пат. Ако може, мислам, лекарите, ако дозволат, може, ќе давам. Секое време, да. Со овој настан се истакнува важноста на крводарителството за спасувањето на нечиј живот, истакна Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Светската здравствена организација го има означено 14 јуни како Светскиот ден на крводарителството. Имено по тој повод, Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска организираме настан за средба за крводарители. На овој настан ќе бидат врачени признанија на повеќекратни крводарители за 5, 10, 25, 50 и 100 пати дарувана крв. А со овој настан сакаме да истакнеме важноста на крводарителството за, нели, спасување на човечки животи, како и да се даде признание и почит на самите крводарители кои, нели, постојано или перманентно даруваат крв на акциите што ги организираме. Исто така, како што кажав, значи, за 100 пати дарувана крв, денеска ќе биде доделен телевизор од страна на Општинската организација. Тоа е една традиција која е од поодамна, која ја правиме за сите крводарители кои имаат дарувано над 100 пати дарувана крв до сега. Благодарници за организација и постигнати резултати во крводарителството, за покажаната хуманост и солидарност, беа доделени на Трансфузиона медицина при Општа болница Кочани, ОВР Кочани, двете средни училишта во Кочани и на медиумите.